Подолг период Кичево се соочува со зголемен број на кучиња скитници по кичевските улици. Движењето на граѓаните е во голема мера небезбедно, бидејќи поголем дел од нив се агресивни, групирани во глутници и сѐ почесто ги напаѓаат граѓаните. Ги има во централното градско подрачје, како и на повеќе периферни места од градот. Секторот за внатрешни работи од Охрид информира и дека од почетокот на 2017 година до денес во полициската станица во Кичево пријавени се вкупно 11 случаи на напад од кучиња врз луѓе, од кои шест во градот Кичево, четири во селото Бачишта и едно во селото Србјани. Во текот на 2016 година пријавени се вкупно 54 случаи на напад од кучиња, од кои 39 се во градот Кичево и 15 во околните села. Во четвртокот, во полициската станица во Кичево беше пријавен уште еден настан, напад на кучиња скитници врз малолетник роден 2011 година со нанесени повреди од каснување во пределот на левата натколеница. Малолетникот бил префрлен во Општата болница во Кичево, каде по дадената лекарска помош е пуштен на домашно лекување. Она што ја потресе пошироката јавност е нападот на повеќе кучиња на 4-годишното дете од кичевското село Бачишта, кое за жал почина вчера во попладневните часови по неколкудневната борба за неговиот живот. Од Секторот за внатрешни работи Охрид информираа дека ги превземаат сите мерки кои се во нивна надлежност и остануваат во контакт со општината, како и со невладините организации. Истовремено апелираат и до сите граѓани кои имаат домашни миленици при движење истите задолжително да бидат обезбедени со заштитна маска, бидејќи нема да има никаква толеранција и ќе бидат превземени сите законски мерки за заштита на безбедноста на граѓаните.